За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите виенски гулаш со баварски кнедли. Ситно сечкаме три главици кромид. Месото го сечкаме на коцки. Чешнињата лук ситно ги сечкаме. Лимоновата кора ја отсекуваме со нож. Потоа ситно ја сечкаме. На загреано масло во тенџере на оган ги ставаме парчињата месо да се пржат. Откако месото ќе се запржи, со лажица решетка го ставаме во длабока чинија. На преостанатата мрснотија го ставаме исечканиот кромид да се пржи. Откако кромидот ќе омекне, во тенџерето ги враќаме парчињата месо. Го додаваме доматното пире. Потоа ги додаваме исечканиот лук и црвениот пипер. Ја додаваме буковата сол. И коцките за супа ги додаваме во тенџерето. Потоа ги додаваме оцетот и три до четири ловорови листови. Додаваме половина кафена лажица ким и мајоранот. Потоа го додаваме и мешаниот зачин. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Ја додаваме исечканата кора од лимун. Налеваме 1 литар вода. Преостанатата главица кромид ситно ја сечкаме. Ситно го сечкаме и макдоносот. Потоа ситно го сечкаме преостанатиот ким. Кричките леп ги кинеме на парчиња. Ги ставаме во длабока чинија. Преливаме со млекото. Промешуваме со раце. На загреано масло во друго тенџере на оган ја ставаме исечканата главица кромид да се пржи. Омекнатиот леп го ставаме во длабок сад. Го додаваме испржениот кромид. Јајцата ги кршиме, ги додаваме во садот. Потоа го додаваме карамфилчето во прав. Го додаваме исечканиот ким. Во садот рендаме морско оревче. Го додаваме исечканиот макдонос. Посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Го додаваме гризот. Потоа го додаваме и брашното. Го додаваме ренданиот пармезан. Зовриената вода во тенџере на оган ја посолуваме. Додаваме масло за јадење. Ги додаваме и преостанатите ловорови листови. Со намрсена кафена лажица земаме од смесата. Ги ставаме кнедлите да се варат во тенџерето на оган. Откако ќе испливаат на површината, со лажица решетка ги ставаме на чинија. Откако месото ќе омекне, со црпалка од гулашот ставаме на чинијата за сервирање. Врз него ги сервираме кнедлите. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 2 часа.